Почитувани, добар ден, мирдита, добро дојдовте. Јас сум Фатма, која што сме собрани да ги соопштиме резултатите од истражувањето. Училишта кои ги анализиравте, на кое училиште се Колку е часот, дали ќе го почитуваме време? Личност, тргнувајќи од дете кога сме, нели? Да речам, таа мотивација за да тргнеме по ова. Меѓутоа, моето мислење е дека таа воспитна компонента. Значи, овие се збирни резултати и се однесуваат на сите ученици. Половина од испитаните ученици и наставници истакнуваат постоење на тензии и инциденти во училиштата со хетероген етнички состав. Генерално, можеме да заклучиме дека насилството е во висок процент застапено во училиштата. Она што мене лично ме загрижува и треба да се вклучи алармот е носење нож во училиште, каде што учениците навеле високи 41%, носење палки, кое исто така 23% го навеле од учениците, и носење оружје со 9%.